Златко Соколовски има 41 година, како што вели, цел живот го поминал во страдања. Родителите се починати, па сега живее сам во семејниот стан во Прилеп со пензија на мајка си. Но од 9000 денари му остануваат едва и 3500, пари со кои не може да го мине месецот. Има нарушено здравје и нема можност за работа, зашто има две операции поради тумор на мозокот, една на градниот кош, има пареза на лицето и уште една неуспешна операција за враќање на мускулатурата во нормална состојба. Животот му станал уште поцрн откако се реализираат извршни решенија за долг кон ЕВН и кредит што го подигнал за лекување. Кога ми ја пуштија струјата поново, останаа уште 150.000 денари казна, бидејќи сум се приклучил сам на Сато мој, од кој ми рекоа: „Овие 150.000 денари нема потреба да ги плаќаш.“ И тие 150.000 денари сега дојдеа преку 300.000 денари со камата. Деновите ги минува речиси сам, затворен во зидовите на станот што се распаѓа во темнина, без струја, без огрев, без топол човечки збор, во самотија, без надеж дека ќе биде подобро. Никаква исхрана. Излегувам на сабајле. Ако најдеш некој што го познаваш, ќе ти купи една кифла, наручек, од кај некој ќе побараш за леб да купиш. А за што се однесува до затоплење, еве, веќе седмо, осмо зима ова, како сум без огрев. Немоќен да ги реши своите проблеми, тој бара помош од државата. Но од Меѓуопштинскиот центар за социјална работа во Прилеп информираат дека Соколовски при последната апликација за паричен надоместок за нега од друго лице не ги исполнил критериумите. Потенцираат, тој во секој момент може да поднесе нови документи, па доколку ги исполни условите, ќе му бидат доделени средства.